Не ја прекинувај жената што молчи. Добро вечер. Следува интервју со председателот на партијата која што очекува само аплаузи. Тука сме и тројца интелектуалци, а визави нас е председателот на партијата која што очекува само аплаузи. Председателе, браво, аплаузи, интелектуалци! Како сте, председателе? Па како можам да бидам во друштво на македонски интелектуалци? Одлично! А како сте вие, интелектуалци? А како би можеле ние, интелектуалци, да бидеме во ваше друштво, ако не одлично, прекрасно и со еден збор возвишено, председателе? Добро кажано! Председателе, кажи. Да ви кажам, откако разбрав дека ќе бидам во емисија со вас, три дена неам спиено. Верувајте, три дена неам око склопено. Интелектуалци, бре, све ви верувам што ќе кажат. Значи, све и верувам во вас како интелектуалци. Председателе, за мене како дама е вистински предизвик само што седам тука до вас. Значи, во вас има некој сексапил, некоја страст, некоја мажественост што ја нема кај опозиционерите. Те возбудувам, а? Сега да ги оставиме опозиционерите по страна. Тие не успеа да го изградат својот сексипил кога беа на власт. Шо збориме за нивне? Затоа, македонски интелектуалци, јас предлагам да се воодушевувате на мене, да зборувате за мене, мене да ми аплодирате! Ајде! Скромен сум, така е. Председателе на партијата која што очекува само аплаузи, да? Вие сте дел од владеачкото мнозинство. Да. Направивте многу за изминативе години. Да. Дали баре малку се уморивте? Не, ние уопште не сме се уморили, да ви кажам искрено, сега почнуваме вистински да работиме. И ќе сработиме. И ќе доработиме, и сите вас еден ден ќе ве изработиме. Па, председателе, па вие младоста ја оставивте за Македонија. А што друго нас ни останува во Македонија, да ве прашам, а интелектуалци? Што друго ни останува? Плюс! Моја девиза, знаете што е? Работи вредно во младоста, за да си живееш лагодно во староста. Со ова, председателе, се кажавте, да не сакате тука да го завршиме разговорот, да не ве гњавиме нешто премногу. Да ме гњавите? Не знам, прашувам. Интелектуалци, нема шанса вие мене да ме гњавите. Аплауз ке ме бола! Интелектуалци, вака ви кажа. Значи, секоја драма завршува со аплауз и со солзи. И секоја комедија исто завршува со аплауз и со солзи. Е, сега што е ова моја, одлучете сами. Драма или комедија? Или може би траги комедија, а? А, интелектуалци, тоа не е битно. Не е битно, ве гледам вака и многу се радувам што Македонија има вакви интелектуалци, како куклички сте ви, ве, од куклен театар, ве, за дечиња, алал да ви е, интелектуалци! Алал да ви е! Јас сега одам да правам реформи, а вие, интелектуалци, што ќе правите? Ние ќе аплодираме! Така е! Ајде! Браво! Браво, председателе! Браво! Кампањата за избор на државен кмет со ограничени одговорности и ингеренции не е почната, ама продолжува. Едниот од кандидатите шета по селата, се гледа со граѓаните за разлика од другиот кој само седи во канцеларија и комуницира со граѓаните преку Facebook и по телефон. Ние сме тука на терен и разговараме со граѓаниот кој шета. Колку села посетивте до сега? До сега во мојата кампања посетив 132 села. Па. И разговарав со вкупно 12185 граѓани. Тоа е цифра? Тоа е цифра, да. Постојано се смеев, уста не затворив, при што ми влезе една мува, но јас на време ја исплукав, што покажува дека надворешната политика ќе ја водиме цврсто и стаменито како и досега. Ова е политичар состав. Да ве прашам, колку пара чевли потрошивте досега при ова шетање на села? Досега сменив 6 пара зимски чевли. 6 пара? И еве сега пролет и еден пар мокасинки пролетни. Браво. Менував по 3 пара чорапи во денот. Нозете, мислам, прстите доле на нозете ми се како
бабурчиња. Значи, се спурува, шетате на спурува, да, чабе и да менуваш и чеби и се. Дури ми скочи и жулче на левиот палец. Инаку, да ви кажам, ние ќе се залагаме да не го смениме името. Жими све најмило ви го кажувам ова. И Македонија ќе си остане. Ова е став. Ова е став на политичар. Ви благодарам многу. А сега предлагам да отидеме во штабот на оној другиот кој што седи и само преку Facebook и по телефон комуницира со граѓаните. Да видиме што тој им кажува на граѓаните. Ви благодарам уште еднаш и многу среќи. Благодарам и на вас. Госпожа Жаклина, овде Стевица. Да, да, Стевица. Видов вашето прашање, го видов на Facebook. Епа вака, многу е просто и едноставно. Земете пенкало и запишете. Салата од брокули се прави на следниот начин. Значи, ја земате брокулата, ја варите, ама не многу за да не се спури, малку ја варите. Од кога ќе се свари, ја оставате да се олади. Е сега, од како ќе се олади? Додавате, сечете прво со нож, нели, ситно и се скувате брокулата и додавате 400 грама павлака, ете така. Посем, маслиново уље, сол, зачин од куркума, така, и вкусувате прекрасна салата. Така е, госпожо Жаклина. Е да гласате за мене, пошто животот ќе ви биде брокула. Ви благодарам, пријатно, пријатно. Ќе се видиме, ќе се видиме. Секако, секако ќе договориме. Да, да, да. Пријатно. Пред крајот на овој предкампањски извештај, малку графикони. Почитувани гледачи, сведоци сме дека овие денови на националните телевизии се изнагледавме на мал милион графикони, каде што сфативме дека во текот на изминативе 8 години биле покачени пензиите, инвестициите, платите. Вечерва одиме со еден графикон на една сосема друга тема. Зашто станува збор? Ева го графиконот. Значи, запек 2006 година, тоа е времето на СДСМ. Дури 46% од граѓаните во тоа време имале запек. Како е денеска, се прашувате? Последното истражување направено во февруари 2014 година. Само 13% од граѓаните имаат запек. Сите останати имаат нормална пробава. Заклучок. За пробава проста, од СДСМ ни е доста. За пробава лесна, ВМРО ДПМН е песна. Толку во овој ненормален извештај, благодарам за вниманието и подзабришете се малку. Нема веќе крадење. На сите крадци местото им е зад решетки. Шо збориш, бе? Е, радо, радо, на братуча да си наместила тендер. Па што на мене не ми наместиш и ја да се офајдам не по цел ден овде со криминалци и опајдури да се заебам. Бе, милиони се покрадува, милиони, на никој влакнец од глава не му фали, бе. Заев пак се плетка со првиот братучет. Е, Заев, Заев, срам те било, врти сучи само на братучетите. Мислиш, па еднаш на мене да ти текне 10.000 арки, не мора милионче. Е, кај ја све братучети пропалитети, бе. Е, нјов брачет се запослив у странски инвеститор, 8.000 платов. За фалење ли е тоа, бе, бедо една. Другиов, дилер, го фатија у Немачка, дилал. Третиот земјоделец го промашил рокот за субвенции, ниша, бе. Абе, кај нас не ти е битно да се погоди жената или децата, како и ти било. Најбитно ти е братучет на положај да имаш, бе. И чуо да ми те боли, бе. Фирма Актор ќе гради автопат Демиркапија Смоквица. Грчки државјани си лапкале пари од фирмата, да парите им ги дала владата. Мајката. Мора и грци да имаат некој јак братучет на положбе. Абе, милиони се покрадо, абе, влакно од глава не им фали на никој. Во акцијата лепа куапсени братучетот на Министерот за економија. Абе, да полудиш кога си немаш салам братучет, асален, абе. Милиони се покрада, влакна од глава не им фали, бе. Кај си, бе, колега, бе? Шефе, да те израдвам. Кажи. Сме го фатили најопасниот крадец. Кој, бе? У нови мата мало ши имаше преку 30 пријави со месеци што го бараме. Тој турши по подруми шо краде? Тој, бе? Кај го фативте? Кај брато четму подрум, бе, зелка крадеше турши. Колку зелка украл, бе? По, не знам, каца. Хе, донеси го одма. Сек. Дони, бе? Чути таму! Чути! Вистина ли е дека си украл каца зелка од бурето на братучети?
Не е вистина, господин полицаец, пола каца зелка и украда за... Чути тамо! Беше изедена! Значи, кај работи, братучет ти? Кај работи, братучет? Па нема појма нешто по политичкија партии се муха. Абе, не е интересно! Абе, право за ти са краве! Право за да опа и умем во Македонија! Право за да се чувам во сленица на Охлада, бе! Право за да почувам и краве! И право за да е без краве! Колега, викај пред, кажи, викај ги овие наши верни уми. А, така сме скратили уште една калика на криминал, да? Така, викај на ваше. Само една секунда. Сакав само жирови да ми напри една сарбичка. Абе, ја! Абе, ја! Тројца мрчатори, зборат 100 на саат. Значи, многу ме нервира кога ќе чујам овие комуњариве кога зборат дека у Македонија нема демократија. У Македонија нема демократија. Знаете ли кај нема демократија? У Северна Кореја нема демократија. Што сакате вие? Демократија или хаос? Е, сега идеше вест пред некој ден, у Северна Кореја тамошниот лидер Ким Џонг Ун освоил 100% од гласовите. Кога Груевски у Македонија освоил 100%? Никад. И сега ќе кажете, он не освоил, ама би сакал. Не е тачно. Е, сега ќе ви аргументирам низ бројки. Он не бара 123 пратеника, бара 62 пратеника. И сега има демократски капацитет кај нашиот лидер? Има. Кај нема демократија? У Северна Кореја. Затоа името Северна Македонија не иде у обзир. Тоа е тоа. Да ви кажам искрено, ние сме многу лош народ. Многу лош народ. Само сакаме сеире да фаќаме. Ништо друго не правиме. Само сеире да фаќаме. Чути ве сега кога зборам. Значи, тоа ќе ви го демонстрирам со еден пример. Еве со брата Рој на пример, така? Што све не направи човекот за нас? Дојде овдека, донесе трактори, донесе крави, имаше мал милион идеи. И ние што? Ништо. Го апсија сега во Индија, фаќаме сеир. Хајде се подсетиме со брата Рој. Дојде овдека, зема македонски пасош, зема македонски пасош. Зема неговите синови, зема. И ние сега имаме уапсен наш граѓанин во Индија и со око не мрднуваме, со прст не мрднуваме. Само сеир си фаќаме. Баш ние гајле за него. Што треба да направим? Треба становите да ги ставиме под залог. Треба фабриките да ги ставиме под залог. Ако треба и цела држава треба да ја ставиме под залог, бе. Само со брата за да излезе од притвор и да се брани од слобода. Така би направил добар народ. Така би направил нормален народ, ама не ние. Не, не, не. Тие сме зол народ и само што правиме у животот е што фаќаме се, ништо друго. Така ли е, мајсторе? Така е. Така е. Е, не може така. Не може така. Така е. Нонстоп да се мрчало против власт. Да се јаделе гурави. А дали знаете колку чоколади, бисквити и останати други благи работи јадете годишно во Македонија? 20.000 тони. Ако во еден тон има 1.000 кила, во 20.000 тони има 20 милиони кила. Ако се подели тоа на 2 милиона граѓани, излегува дека секој граѓанин во Македонија годишно јаде по 10 кила чоколада. Ало, луѓе, ни во Швајцарија го нема тоа. А ако се спореди во времето на СДСМ, се јаделе 5,7 килограми чоколада, сега 10, се ви е јасно. И уште еднаш, да не ве видам да мрчите против власт, уста да не сте отвориле. Оти наместо чоколада, ќе јадете фиферони. Мрчате против опозицијата, ме разбравте? Мрчатори едни неблагодарни. Одиме во едно училиште на животот. Мои драги талентирани ученици, вие сте во новоотворената школа на животот. Кажете ми, што очекувате да научите овде? Па јас, професоре, очекувам да научам да бидам успешен во политиката. Јас сакам да бидам успешен бизнисмен. Јас сакам да бидам успешен во шоу бизнисот. Одлично, сите тројца вие имате амбиции, но тоа не е доволно за успех. И па ја мислам, професоре, доволно е да ви се наредат коцките, во вистинско време, на вистинско место и на вистински начин. Точно е, но не е тоа доволно. Ја мислам дека треба да имаш пријатели што се нафатирани, малце те шибнат у тоа грбот и ќе почнеш да идеш у бизнес. Треба да имаш пријатели кои ќе те турнат, но и тоа не е доволно. Јас, професоре, мислам дека е доволно да имаш талент. Точно е. Талентот е само 1% од успехот, а се друго е работа, работа и само работа. Па што да правиме, професоре, да, кажи да му се смеја. Кажете, ајде. Најнапред. За да успеете, морате да си ја убиете совеста. Да убиеме совеста? Како да го направиме? Како, професор? Така, не бидете наивни сега, еве ќе ви кажам пример. Ајде. Например,
одиш да изневериш, така? Го правиш тоа прв пат, многу ти е тешко, не можеш да погледаш особата во очи. Втор пат ти е малку полесно, трет пат више е, леташ и после тоа освојуваш тврдини. Времето личи све, а? Така е. Да, професоре, ама како тоа, значи пак не сваќаме, како да убиеме совеста? Јас сум читала дека нели се раѓаме ние со совести, како да се убие се? Тачно, мислам и ја те сваѓам професоре, нели ќе убиеш совеста, стануваш политичар, добар шоу бизнисмен, бизнисмен и така, ама како да ја убиеш? Како? Значи, за да ја убиеш совеста, треба да се убедиш дека ти си највреден. Значи јас. Прво, а второ, сите други грешат. Трето, мојот живот е мој и ќе го направам најдобро да ми биде во животот. Океј, разбрав ја. Значи само јас и само јас. Така е. Ајде сега. Право сите грешат, јас сум увек управо. Така е, Ѓуро. Разбрав професоре, значи ја со мојот живот ќе правам се за да ми биде најубаво, другите нека умрат. Така е. Тоа. Ајде сега сите тројца плукнете. Ајде, еве. Браво. Вие, мои драги ученици, си ја плукнавте совеста. Ајде. Ви посакувам успех во животот и во кариерите. И само напред! Идеме да го растуриме светот! Да! Одете да го растурите, но светот е одаме растурен. Вие можете само да го дорастурите, драги ученици! Одиме без тога! Ајде! Само напред! Ајде, со здравје! Со здравје! И како што кажа господинот Генади, тие разгледува многу различни локации во Европа, во Јужна Америка, во Африка, но се одлучија за Македонија, бидејќи е слично како во Африка, а и поблиску е. Добро, може платите и нешто друго не е помало, но Македонија и Африка се традиционално блиски. Традиција си е традиција. Склопен уште еден традиционален брак. Сега ќе работи, се нафаќа да работи тутун. Да, тутун ќе... Е, така се, а тутун ќе сади. А ку знае шо ја лажал кога ја ќарувал? Кој ќе чисти? Ти ќе чистиш. После ќе те водам на кева пиучаршија. А вима да се осеќаш као кинеска кралица. Ама после мона нема кање, збор си е збор. Се нафаќа да работи тутун. Нашиот збор вреди. Грузки фаќате ли га? Немам фафа, може би. Ало? 10-15. Значи неодамна ми дојде на туристичка агенција од Скопје, која што ми понуди да донесе два автобуса невеста од Русија. О, мадјарица, а? Отеш, нетеш, мораш. Ес, кете харом, нес, отход, килен, стиз. Нема да ми изгубиш папирање. Нема фрке, брате. Добар ја. И знаш де адрес? Кад ти долезиш? Ја ќе сутра, карај ме овој општини нешто овој, за папире. Инаку Марта е месецот на жените. И традиционално, овој месец, жените се креваат на бунт. Не секогаш треба нели да сме фатени дома за метлата и за лиштата и за панците. Нема панци да миеш. Нема. Слушај се. Успешните жени не се откажуваат од семејството и не се чувствуваат комплетни доколку потфрлиле на ова поле. Да ти капнам две капки лимон во кафето? Може и три. Нема трте мрте. Жените денеска се сегде присутни, има и пилоти. Од денес за вас само небото е лимит. Добро, не е само небото лимит. Лимитирани сме, немаме крила, а богами и авиони. Така да... И за крај една музичка желба. На свеќа, глув, ја напишал ода на радоста. Што му било срекнове? Која размислив, сватив дека тоа уствари е партиска нарочка. Време е социјал-демократскиот сојуз да ја презеде палката и овде да се чуе одата на радост. Пат под нозе и мрш во природа. Не, не, ова не е команда за вас, туку за нас. И прошетавме. Прво на езеро Треска. Е, што убавина беше тука некогаш.
Ми текнува во далечната 1990 година, на гости ми дојдаа две англичанки. Ги однесов на треска и замислет се воодушевија. Се бањаа како мали деца и на глас коментираа. Во град имате езерце, па ова е вистински рај. Арно ама, од тој рај со децени ништо освен жабарник не видовме. Ај сега го зема општина Сарај, белким нешто ќе се промени. На подобро. Природата незадржливо се буди. Птиците пеат ли пеат. А и пчелките излегле да се насладуваат со нектар. Ми текнува на една песна, оде вака се вика секс. Петунијата мириса, пчелката ја гали, ќе биде секс. На пазар некој вика, бујрум тазе мет, бујрум тазе мет. Окей, одиме понатаму што би рекле ТВ и радиоводителите кога немаат што да кажат. А ние се уште имаме. Прошетавме до реката Треска. Убавица, си ромори тивко, си тече бавно, се однесува како да е рамно од тука до бескрајот. Па што, и рамно е, да не се занимава реката со човечки глупости? Не, си брка работа, си гали камења, им дава спокој на рибите. Колку е се едноставно на овој бели свет. И толку од Треска, сега одиме на Матка, а таму Божја убавина. Видете сега позар. Си сакам едно вакво во двор. Пристојна џукела со улични манири. А погледнете како оваа тревка се бори со ѕидот. И не само што се бори, туку се изборува за живот. Полека-полека стигнуваме. Кајаци, кафеана, манастир. Матка од сите страни. Небесна убавина на земјата. Ете тоа е тоа. Прв муабет за лапкање. Македонска работа, дај прво информација за стомакот. Добре Решковски е келнер во ресторанот Кањон Матка. Специјалитет на нашата куќа е риба. Риба пастрмка и риба краб. Моментално, кој што ги во влека во зерово, тука ги си ги носиме. Тука се фактично одлиздуваат. Значи и пастрмката и крапот се во Треска? Да, Треска. Од Матка? Да. Колку чини порција? Порција краб. Номер е кило 1190, а пастрмката е 1090. Пастрмката е 400 грама парче, крапот, Марков шарец, за четворица е околу кило и половина. Па сега вие пресметајте. Инаку рибите се носат од Кичево и се чуваат во рибници што се сместени тук. Од тазе, по тазе, здравје. Има посетеност, претежно има за викендите, сабота, недела. Има повеќе луѓе и повеќе народ, меѓутоа од понеделник до петок има. Повеќе странци доаѓаат, го посетуваат Кањон Матка како туристичко место. И така има што да се види. Во викендите и по 300 гости се гоштеваат овде. А веднаш до кафеаната, манастир посветен на Свети Андреа. Живописан е во 1389 година од најмалиот син на Волкашин Андреа. Сакате да возите кајаци? Половина час едносет е 150 денари, двосет 250. Ако ве мрзи да веслате, има едно типче, се вика Амет Саиди и тој може да ве прошета со чамец. Работиме тука со чамци и возиме туристи до пештера Врело. Колку има до пештерата Врело за да се патува? Со чамец околу 20 минути. Целата тура трае сат време, да се оди, да се посети и враќање. За тоа време им раскажуваш на гостите што се во чамецот, што гледаат, како гледаат? Да, значи, кажуваме све за убавините што има на Матка. Во околината на Матка има 8 манастири. Колку чини овој чамче кеф? До пештерата цената е 390 денари по особа. Има и вожња, само вожња по кањонот, тоа ви е 190 денара по човек. Со Амет се разделивме и си ветивме дека идната недела ќе одиме во пештерата Врело и оттаму ќе ви донесеме репортажа. Супер, Амет, се гледаме. А ако не ви се вози со чамец, можете и пешки да шетате. Има патека од 6 километри за ножни сладострасници.
полека се враќаме назад. Сте виделе вакво количе? Па не сте нормално. Предница од мотокултиватор и приколка што служи за транспорт на стоки по криволестите маткаджиски сокачиња. Досетливо, нема што. Веќе сме долу, треска пак шумоли. Ако не сте по кафеаните, а ви се прави лезет, ќе ви кажам еден мој ефтин рецепт. Си правите дома скаричка, ја пикате во тенџерче, си земате пијачка, доаѓате до рекава, си седнувате на тревата, го ладите винцето и си мезите како во добрите стари соцреалистички времења. Фактички, дишите слобода, река, природа. Толку од оваа прошетка. Што ќе правите утре? Хајде ве молам без глупи прашања. Матка ве чека. Ова се деца со срце како планина. Учат во основното училиште Вера Циривири Трена. Продаваат колачиња среде бел ден, а зошто и како, ќе ви кажат самите. Ја држам колачи домашни. Тие ги правеа нашите мајки за да помогнеме на тоа детето да се олечи, да собереме пари. Организиравме хуманитарна акција за детенца кој има детска парализа и да му, со цел да му помогнеме за да се излечи. Мартин, како се вика детенцето што е болно од парализа? Димитар Нестановски. Кое одделение, Димитар? Пето. Пето А. Учи со вас? Па е наш ученик. Сакам да кажам дека ни се потребни многу пари за да му помогнеме. Колку пари се потребни? 45.000 долари. Нас може да најдат пред маркетот Тинекс, позади драмскиот театар, таму продаваме колачиња и да дојдат да купат, дека на вистина ќе така ќе може да помогнеме на едно детенце. Колку пари се собра, знаеш ли да ни кажеш? Па 8.000. 8.000 денари собравте. За колку време? Колку време собиравте? Ја па собиравме 2 дена од вчера и денес. И цело училиште е организирано во ова и сите одделенија се организирани и собираат пари. Ново иначе? Не, прават мартинки. Среќен ли си зашто го правите ова? Јас сум среќен. Многу сум среќен затоа што наше другарче ќе оздраве и навистина го правиме ова затоа што сакаме. Браво, дечиња! Така се бори за живот. Да повториме. Пето оделенчето Димитар Несторовски. 2 години боледува од прогресивна мускулна дистрофија. Но не е се загубено. Напротив, Медицинскиот центар за матични клетки ВУ во Пекинг овозможува лекување на болеста. Потребни се 45.000 долари. Да ги замолам сите гледачи да донираат на броевите, зашто за тоа деденце се потребни многу пари да отиде во Кина и да се излечи. А броевите се 077 143 704, 075 143 666 и 070 143 117. Секој човек во Скопје да го отвори своето срце и да донира пари за Димитар Несторовски, затоа што ќе направи добро дело. Каков гест, каква топлина. За ова наше полудено човештво сепак има надеж. Има и за Димитар, кој има најдобри другари на свет. Диме, со ваква подршка, тебе не ти останува ништо друго, освен да одиш во Кина и да станеш. Мажите се како кибрит. Кога ќе се запалат, главата им гори. Пријатно.